почитувани. И ние со разочарување ја примивме информацијата дека фамозните милионски жални врви во Вардар се во лоша состојба, а едната е речиси овената. Иако за момент помисливме дека врва од 80.000 евра не се суши, сепак и таа била обична. Затоа одлучивме да преземеме итна превентивна мерка за заштита на државниот буџет и на изгледот на реката Вардар. Ако знаеме дека врвите чинат 250.000 евра, а дека власта расипнички троши народните пари за се и сешто, и ако знаеме дека под терминот уметност покриваат огромен криминал, тогаш нашата акција е оправдана. Како што гледате, денеска донесовме една врва. Иста е како овие што се дел од скулптурата во Вардар, но оваа чини само 250 денари. Врвата ја донираме за да спречиме нова неразумна набавка од стотици илјади евра. За да не ни изненади власта дека мора да купи нова врва од 80.000 евра. Ако евентуално се исушат и другите две дрвја, што е веројатно, бидејќи авторката на делото бараше консултации по форумите на интернет за тоа како да го изведе проектот, ја замолуваме власта да не набавува други. Ние ќе донесеме повторно. Ќе сториме се, само да не ги пуштите новите 250.000 евра низ Вардар. На крај, да се потсетиме дека станува збор за скулптура, поради која министерката Канчевска-Милевска ги прекори граѓаните што не ја почитувале уметноста, а истовремено заборавајќи на безобразното висока сума што ја потроши. Благодарам.